Член 19. Независно живеење и вклученост во заедницата. Државата го признава правото на лицата со попреченост да живеат во заедницата по избор како и другите и ќе преземе ефективни и соодветни мерки да го олесни уживањето на лицата со попреченост на своето право и нивно целосно вклучување и учество во заедницата, а особено обезбедува: лицата со попреченост да имаат можност на избор на местото на живеење, каде и со кого да живеат на еднаква основа со другите, и не се обврзани да живеат според одредени организирани услови на живеење. Лицата со попреченост да имаат пристап до разновидни домашни, резидентни и други сервиси за поддршка, вклучувајќи и лична асистенција, неопходна за поддршка на живеењето и вклучување во заедницата, и спречување изолација и сегрегација. Сервисите за поддршка за општа популација да се достапни на еднаква основа и за лицата со попреченост и да одговараат на нивните потреби.